19 години без Цоки Стојановски, човек посветен на службата и должностите, македонски патриот, кој животот го загуби во 2001 година. Утрово неговите најблиски и колегите го посетија неговото вечно почивалиште на градските гробишта во Тетово. Се потсетија на неговото херојство и неговите заложби за бранење на суверенитетот и територијалниот интегритет на Македонија. Тој животот го загуби ноќта на 1 август во 2001 во одбрана на Тетово. Колегите и семејството му оддадоа почит и положија свежо цвеќе и пред неговата спомен биста во кругот на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово. Денес, после 19 години, повторно се собравме, значи, на спомен обележјето во полициската станица за безбедност на сообраќај на патиштата, да му оддадеме почит на нашиот прерано загинат колега, кој во 2001 година го положи својот живот на браникот на татковината. Тука сме заедно со семејството да го обележиме овој настан. Полицаецот Цоки Стојановски загина на должност како командир на реонот од наплатната рампа кон Гостивар до станицата за безбедност на патниот сообраќај. Беше сопруг и татко на две ќерки.